Добар ден, драги ученици! Добре дојдовте во училницата. Јас сум Ирина Палковска, оделенски наставник во Општинското основно училиште Димо Хаџитимов, Скопје. Овој час по музичко образование за второ оделение има наслов Кратки ритмички целини придружени со дајре, звонче, плескање со раце и тропање со нозе. Во денешната видеолекција ќе научиме да препознаваме и доживуваме кратки ритмички целини придружени со плескање со рацете, тропање со нозете, свирење со дајре и звонче, да повторуваме мотиви со точен ритам, представени со графички символи и да го развиваме чувството за ритам. Часот ќе го започнам со едно мое доживување кој ќе го раскажам во делови. Затоа вие внимателно слушајте. Последниот викенд од месецот септември бев наводно и се шетав по шумските патеки заедно со мојот син Дамјан. Чекорев полека, додека син ми Дамјан трчаше среќен следејќи една пеперутка. Тука ќе прекинам приказната, за да представам визуелно нашето одење по шумските патеки, и тоа со символи. Гледате, представени се тука стапалки. За да ги воочиме кратките ритмички траења, треба да ги споредиме со долгите ритмички траења. Например, големата стапалка означува долги чекори, односно долги траења, кои се бележат графички и со исправена црта, а траат еден удар. Малите стапалки долу означуваат кратки траења и се бележат со исправени две црти поврзани меѓу себе, кои подликуваат на буквата П. Тие траат 2 удари. Овдека големите стапалки траат, рековме, еден удар, а малите стапалки траат 2 удари. Сега ќе почнеме. Пред да почнеме со ритмизирање на ритмичката вежба, прво сакам да повториме. Да видиме кој се движи гледајќи ги символите во ритмичката вежба. На почетокот, исправените линии ни покажуваат дека некој се движи со долги чекори. Кој е тоа? Точно, мајката, односно јас. А символите во форма на буквата П, значи тука знаеме дека се движи детето Дамјан. Ајде да споредиме чии чекори се подолги, на мајката или на Дамјан. Секако се разбира дека се подолги моите чекори. Сега ќе почнеме да ритмизираме ритмичката вежба, прво со плескање со рацете, како што покажува знакот со рацете, а потоа ќе ја воведеме тропањето со нозе. Следете ме прво мене и гледајте како го правам тоа, но внимавајте на празните делови кои не треба да се ритмизираат. Прво започнувам со плескање со рацете, на долгите и на кратките ритмички траења. Еве вака. Ајде да повторите сега заедно со мене. Првиот ред со плескање со раце го повторувам. Значи, еден удар каде што имаме исправени цртки, 2 удари каде што имаме символи во форма на буквата П. 3, 4. Одлично. Ајде сега ќе ритмизираме и со тропање со нозете и со плескање со рацете. Значи, почетниот дел имаме само плескање со рацете.
Потоа, заедно имаме и плескање со рацете и тропање со нозете на кратките ритмички траења. Потоа имаме повторно само плескање со рацете и на крај истовремено и плескање со рацете и тропање со нозете на долгите ритмички траења. Тоа би изгледало вака. Следите ме прво мене, а потоа истото заедно ќе го повториме. Подготвени сте да почнеме уште еднаш заедно да ја повториме ритмичкава вежба со плескање со раце и тропање со нозе? Ајде да се обидеме. Внимавајте, прво почнуваме со рацете, па потоа ги вклучуваме и нозете. Одлично, така е. Сега ќе продолжам со приказната што почнав да ви ја раскажувам. Колку подолго навлегувавме со Дамјан во шумата, се повеќе се слушаа разновидни песни на птиците. Од никаде долета кукајдрвец. Тој застана на едно старо дрво и почна да чука со клунот. Потоа одлета на друго дрво и со клунот на ист начин почна да чука по дрвото. Ајде сега визуелно да го представиме чукањето на кукајдрвецот преку ритмичка вежба, но овој пат со други символи. И тоа, големо крукче за долги траења и мали крукчиња за кратки траења. Може да забележите дека овој пат, освен што ќе плескаме со рацете, ќе кажуваме и слогови при ритмизирањето. За долгите траења ќе го користиме слогот так, а пак за кратките траења слогот туп. Значи да повториме. Како се бележани тука кратките ритмички траења? Токму така, со мали крукчиња. Сега вака тоа би го ритмизирале. Прво следете ме мене, а потоа заедно тоа ќе го направиме повторно. Так, тук, тук, так, тук, тук, так, так, тук, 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 тук. И гледате, по првиот ред, со плескање на раце, ќе почнеме заедно да ритмизираме. Подготвени сме? Ајде. Значи ги следиме крукчињата. Големото, па двете мали. Големото, па двете мали. Двете големи и на крај малите 4 крукчиња. Почнуваме. Так, тук, тук, так, тук, тук, так, так, тук, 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 тук. Одлично. И сега внимавајте. Ќе плескаме со рацете во втората ритмичка вежба и заедно ќе тропаме со нозете. Значи, плескаме прво со рацете, потоа во вториот дел само тропаме со нозете, потоа повторно плескаме со рацете и по последниот дел тропаме заедно и со рацете и со нозете. Значи имаме прво големо крукче, долго траење, две мали крукчиња за мали траења со плескање со рацете, големо крукче, долги траења, тропање со нозете, мали крукчиња за кратки траења, тропање со нозете, повторно големи крукчиња за долги траења, плескање со раце и мали крукчиња за тропање со нозе и плескање со раце. Тоа би изгледало вака. Можеме ова да го повториме заедно. Ајде, подгответе се. Почнуваме. Одлично. Во наредната
ритмичка вежба, чукањето на кука и дрвецот ќе го отсвириме со воведување за свирење на дајре, а потоа и со звонче, да видиме како тоа би звучало. Прво ќе отсвирам првиот ред со дајре, а потоа со звонче. Вие следете ме внимателно, а потоа, доколку дома немате дајре и звонче, можете оваа ритмичка вежба заедно да ја изритмизирате со плескање со раце или тропање со нозе. Почнувам свирење со дајрето. Можеме заедно ова да го повториме. Јас ќе плескам исто на дајрето ќе свирам, а вие ќе плескате со рацете. Почнуваме. Одлично. Ајде да видиме како тоа би звучало со користење на звонче. Погледнете сега. Во вториот ред имаме обратно запишување на траењата од оние што беа во горниот ред кај дајрето. Значи почнуваме со долги траења, па потоа кратки, две долги, потоа две кратки и на крај две долги траења. Тоа би звучало вака. Може да слушнеме уште еднаш? Вие можете тоа да го направите со плескање со раце. Одлично. И сега да ја довршам приказната која започнав. Повторно се навраќам. Го гледав и го слушав со воодушевување кука и дрвецот, како ритмички чука по кората на дрвата и забележав дека тој чука на ист начин како кога ние во прво одделение кажувавме една бројалка. Се зачудив и си помислив, како овој кука и дрвец не оди во училиште, а знае да чука ритам на една бројалка која кажуваат моите ученици. Дали се сетивте за која бројалка станува збор? Сигурно се сетивте. За бројалката чисти раце. Можеме ли да ја кажеме бројалката што ја учевме минатата година? Со плескање на раце, првиот ред ќе отпееме, а потоа вториот ред со тропање со носа. Ајде да пробаме, следете ме прво мене, а потоа ќе повториме заедно со вас. Мијам раце секој ден, па сум здрава како дрен. Зашто се зборува во оваа бројалка? Се разбира, знаете дека во неа станува збор за тоа колку е важно одржувањето на хигиената на рацете, односно дека чистите раце го чуваат нашето здравје. Ајде сега да ја повториме заедно со плескање со раце, првиот ред, и со тропање со нозе, вториот ред. Мијам раце секој ден, па сум здрава како дрен. Можеме уште еднаш да го повториме ова? Ајде да се обидеме. 3, 4. Мијам раце секој ден, па сум здрава како дрен. Одлично. Сега, можеме ли малку да забрзаме при ритмизирањето, кога плескаме со рацете во првиот ред, а побавно да ритмизираме кога ќе тропаме со нозете? Секако дека можеме. Ајде да пробаме. Погледнете како тоа ќе изгледа. Мијам раце секој ден, па сум здрава како дрен. Ви беше интересно? Значи, со различна брзина ја кажуваме бројалката. Ајде сега да се обидеме
повторно истото да го направиме. Значи, првиот ред брзо, вториот ред бавно со тропање со нозете. Мијам раце секој ден, па сум здрава како дрен. Одлично. Но се прашувате, како тоа би звучало ако сега првиот ред го кажеме бавно, а вториот ред го кажеме брзо? Тоа би изгледало вака. Мијам раце секој ден, па сум здрава како дрен. Интересно, нели? Ајде да пробаме уште еднаш. Заедно. Значи, првиот ред бавно, вториот ред брзо. 3, 4. Мијам раце секој ден, па сум здрава како дрен. Интересно. Сега истава оваа бројалка, ќе се обидеме да ја отсвириме и ја пееме со помош на Дајра. Ќе ритмизираме на следниот начин. Мијам раце секој ден, па сум здрава како дрен. Можеме заедно да го направиме тоа, исчитувајќи ги символите што ни се во ритмичката вежба, крупчињата, вие можете да плескате со рацете. 3, 4. Мијам раце секој ден, па сум здрава како дрен. Одлично. Ајде сега тоа да го направиме, да го изведеме со користење на звонче. Мијам раце секој ден, па сум здрава како дрен. Ете тоа како би звучало заедно со употреба на звонче. На крајот од денешниот час, драги ученици, да се потсетиме што научивме. Научивме да читаме запис на ритмичка вежба представен со символи. Да ритмизираме со различно темпо, значи брзо и бавно, со плескање на раце, тропање на нозе и свирење со дајре и звонче. Да го развиваме чувството за ритам преку ритмизирање на кратки ритмички цели. И, како што знаеме, секогаш домашната задача доаѓа на крајот од часот. За домашна работа издвоив неколку задачи што треба да ги направите. Прво, повторете ги ритмичките вежби што ги работевме на часот, за да го извежбате правилното ритмизирање и свирење со дајри и звонче и да го развивате чувството за ритм. Но за да можете тоа да го направите, прво направете си дајре или звонче од амбалажа, цевки, ластичиња и друг материјал и со нив вежбајте ритам. Во прилог ви е даден следниот линк од каде што можете да ги најдете и да ги изработите овие инструменти. За да ви биде уште позабавно, на една врвка од патика редете капачиња со различна големина и така вежбајте ритам, зашто знаете дека научивме што се долги, а што се кратки ритмички трајања и како со символи можеме да ги представиме. Ви посакувам убави денови, до наредниот пат се гледаме, до гледање.